Утре во Битола по повод патрониот празник на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, како дел од низата настани за одбележување на 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Истоимениот Универзитетот Битола ќе одржи свечена академија во 19 часот во Центарот за култура во Битола. Според најавите, на академијата ќе учествуваат бројни професори од Македонија, а свое обраќање ќе има и председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. 2016 година е посветена некако на 1100 години Свети Климент Охридски. Нашиот универзитет напорно работеше во текот на целата година со различни активности да даде акцент на овај значаен јубилеј и некако финалето на сите тие активности го сметаме утрешниот настан, кој што е свечена академија, каде што ќе имаме бројна публика, реномирани гости од нашата земја, но и од балканските земји. Така да утрешната академија ќе биде еден вид на финална прослава на 1100 години Свети Климент Охридски. Ќе се обратам јас како ректор на универзитетот, ќе се обрати председателот на нашата држава. Имаме мало поетско читање од неколку актери, на крајот е еден реномиран джез гитарист Владимир Четкар со свој значаен настап. Во рамки на одбележување на 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски, изминатиот период се одржа тркалезна маса посветена на животот и делото на Свети Климент, на која учествуваа еминентни професори од Германија, Италија, Русија и од Македонија, а исто така во дворот на ректоратот на Универзитетот Свети Климент Охридски. Беше поставен и мозаик со логото на Укло, јубилејот 1100 години од упокојувањето на патронот, кој го изработија студенти на Укло и членови на граѓански организации што се занимаваат со традиционални занаети и ракотворби. Сите активности ги работевме ние и нашите професори, нашите студенти. Да пред се ние како припадници на овој универзитет што го носи Климентовото име, бидеме свесни за значењето на јубилејот и да бидеме дел од тој јубилеј. Не беше важно да најмиме некакви надворешни соработници кои што сите тие настани би ги извели активности, а во име на Свети Климент. Па затоа би споменал дека мозаикот кој што го е дело на наши соработници и студенти, од нивната рака направен. Тука се и патеките на Свети Климент, но тоа повеќе ќе го промовираме некаде кон средината на декември, исто со вклученост на наши професори, наши студенти, клучните активности, тркалезната маса, странски професори со наши професори и студенти. Значи, сето тоа се одвиваше во една комбинирана програма, а пред се ние како инволвирани во овој универзитет, ние кои што ги продолжуваме традициите започнати од Свети Климент, да бидеме дел од тоа чествување и празнување. По повод 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски, на свечената академија во музичката програма ќе настапи познатиот джез музичар, композитор и гитарист со светска кариера Владимир Василевски Четкар, кој долги години живее и работи во Њујорк. Неговата работа е позитивно оценета од страна на познати музички личности, како Джордж Бенсон, Масео Паркер и други. Зад него и богата дискографска кариера, но ги преферира настапите пред публика. Музичката критика за него дава спектакуларни критики и го позиционира како еден од најнадежните имиња во джез, соул и фанк жанрот во светот. Тој е активен изведувач во живо и учествувал на разни меѓународни фестивали и клубови низ Европа и САД. Неговата кариера е позната на секаде во светот. За неговата музика и авторски труд објавиле престижни списанија, музички куќи и телевизии во Америка и други држави. Минатата година во Англија негов албум беше прогласен од Soul Brothers Records за еден од најдобрите за 2015 година. Джез музичарот Четкар во септември го објави видеозаписот за неговиот нов сингл Times Go By, кој се најде на неговиот втор студиски албум Heavenly. Спотот е во режија на Боби Дојчиновски, а поголемиот дел од сцените се снимени на улиците во Менхетен, Њујорк. Од септември оваа година до март 2017 се одржува големата турнеја низ Азија. Во тимот музичари за турнејата низ Азија вклучува соработници од САД, но и музичари од Македонија и од земите во кои ќе гостува. Четкар во САД е од крајот на 1990 година, во 2001 година дипломирал на Универзитетот Беркли и од тогаш самостојно ја гради својата кариера. Покрај во Њујорк, каде што настапува на престижниот Blue Note Jazz Festival, музиката ја презентира во повеќе земји и на специализирани национални радија.